почнуваат работните групи за изборниот законик. Како ВМРО ќе постапи, дали останувате на вашиот став и кој ќе биде вашиот предлог? Нашиот предлог е владата на СДСМ и ДУИ 7 години ги манипулира и јавноста и помалите политички партии за менување на моделот во една изборна единица, како подемократски изборен модел. Втората манипулација беше дека ВМРО-ДПМНЕ сака да го попречи ваквото менување на изборниот модел. Ние уште пред 2 години кажавме дека ВМРО-ДПМНЕ прифаќа изборен модел со една изборна единица, бидејќи тоа ќе донесе еднаквост на гласот во секоја општина и на цела територија на Македонија, и ја повикуваме власта да излезе со вакво решение. Доколку власта излезе со решение за една изборна единица, ние ќе се вклучиме и ќе го дадеме нашиот придонес во утврдувањето на конечниот текст. Доколку власта не е спремна за суштински измени за поголема демократизација на изборниот модел, а измените се однесуваат само на некои технички, важни, но сепак технички забелешки дадени од ОПСЕ и од ОДИХР, ги поддржуваме, немаме ништо против, но не би учествувале во тој процес само за да му дадеме политички легитимитет, без да имаме суштинско подобрување на изборниот модел.